Еве зашто луѓето ги газат твоите граници. Не го прават тоа затоа што се сите тешки, лоши и безобразни. Ги газат затоа што гледаат дека на крај ти сепак ќе попуштиш. Да си бидеме реални. Си викаш: „Нема повеќе да молчам“, но кога ќе дојде моментот, премолчуваш за да не изгледаш тешка. Викаш: „Не можам денес“, но на крајот се чувствуваш виновно и сепак го правиш тоа. Викаш: „Не ми одговара“, и потоа се прилагодуваш за сѐ да биде мирно. И така луѓето учат едно: кај тебе може сѐ да пројде. Најголемата грешка што жените ја прават е што границата ја објаснуваат преку молба. А границата не е молба, границата е одлука. Не мора се оправдаш, не мора да држиш говор. Само повтори кратко и мирно: „Не можам, не ми одговара, не сакам.“ И да, ќе биде непријатно првите неколку пати, ама таа непријатност на крајот на денот трае минута, а твоето молчење трае години. Ако сакаш луѓето да те почитуваат, а не да те тестираат, заследи ме, бидејќи тука зборуваме за граници во пракса.